ударима што имаме толку голема поддршка после две години пауза. Ќе ве замолам само да ги исклучите телефоните и да биде малку утивко, затоа што сме во голем број и малку се сите возбудени. На овој концерт ќе се представат класите на професорот Биле Гređев, професор Јасмина Трајчевска, професор Сања Трајкова, Рашкова и професор доктор Јулијана Татазова. И благодариме многу. Thank you.
Thank you.
Thank you.
заблагодариме и се надеваме дека и понатаму времена ќе се гледаме во по-добри времења. Сега ги замолвам сите учесници да излезат на сцената да направиме една лична фотографија. Ajde. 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 Aj